Денеска како студенти ги го презентираме истражувањето на кое што работевме заедно со нашите професори, кое се однесува на слободата на изразување во медиумите. Имено во изминатите неколку месеци спроведовме анкета на 136 испитаници, целна група вработени во медиуми, не само новинарите, туку и техничкиот персонал, уредници на информативни програми. Денеска всушност ќе ги презентираме тие резултати, кои што впрочем ги на некој начин потврди оние хипотези кои што претходно ги поставивме, а тоа е дека цензурата во медиумите во Македонија и натаму е присутна. Фактот дека само 1,5% од испитаниците одговориле дека воопшто не постои цензура, а останатите рекле дека постои или делумно постои, е фактот кој што мора да произлезе некаква реакција и борба против таа цензура. А кога станува збор за видовите на цензура, се поприсутна е автоцензурата, притисокот од политичките партии и од бизнис заедницата врз медиумските работници, кои што впрочем се пожалија дека работат во несоодветни услови, дека работат заедно со неквалитетен, нестручен кадар, дека постојано работат под притисок, во за ниски примања и така. Истражувањето се однесуваше и на условите за работа на медиумските работници, како што веќе наведов, и тие не се во некоја идеална ситуација, и индексот на слобода на изразување исто така го представивме преку ова истражување, што според податоците изнесува некаде 2,5, и ако се спореди со категоризацијата која што имаат Репортери без граници, тоа е некаде помеѓу лоша и делумно, да кажеме, лоша ситуација, проблематична ситуација. Па денеска ќе ги презентираме резултатите и се надеваме дека преку медиумите, преку социјалните мрежи, овие податоци ќе бидат презентирани, бидејќи треба да допрат до јавноста за да се подигне јавната свест дека новинарите треба да бидат слободни во своето изразување. Па цензурата и слободата на изразувањето може да се надминат во тие проблеми кои што се застапени, ако политичките партии ги оттргнеме и бизнис заедницата и бизнис интересите ги оттргнеме од медиумите, бидејќи мешањето во уредувачката политика на медиумот е едно од главните проблеми кои што се јавуваат во слободата на изразување. Овој денешниот настан се однесува, односно е со наслов Денови на студентите по новинарство и односи со јавност од Република Македонија, и има за цел надпреварувачки карактер во смисла на тоа дека студентите имаат знаење и да покажат можност и знаење во врска со креирањето на новинарски производи, телевизиски и радио производ, и тие програмски, односно содржини кои што ќе ги креираат студентите, ќе бидат прегледани од страна на комисија и на крајот ќе биде определен победникот во категоријата најдобар радио прилог и најдобар телевизиски прилог. Инаку целта на овие настани е да се промовира програмата по новинарство и односи со јавност, и да се сближат студентите од сите факултети во Република Македонија, да се вмрежат, да соработуваат и натаму да настапат заеднички со заеднички проекти за слични вакви теми над превари во однос на слободата на медиуми и слобода на изразување. Поентата е да ја афирмираме исто така и слободата на медиумите и слободата на изразување во кај новинарите и кај медиумските работници. А присутни се од три универзитети, од студиски програми од Тетово, студиската програма по новинарство од Универзитетот Кирил Методи и студиската програма, студентите од студиската програма од Универзитетот Гоце Делчев. Иначе присутни се околу 30 студенти од сите три универзитети и се надевам дека денеска ќе помине се во најдобар ред и дека овој настан ќе продолжи понатаму да тече во најнормален ред. Иначе, ова е втор поред, втори се поред. Се надевам дека следната година може би некој ќе го превземе да биде домакин од некој друг универзитет и таа традиција да продолжи понатаму, се со цел да студентите помеѓу себе се дружат и ги афирмират вредностите на слободата на медиумите, слободата на изразување. Прв пат ми е што чувствуваме во овој надпревар и мислим дека е добро и за граѓаните, и за студентите да се здружаат еден со друг и нормално да се покаже работата, нивната работа.
Ние бевме повикнати и минатата година, ама бидејќи немавме можност, бевме многу зафатени, бидејќи знаете дека 9-тиот е датум на Европската Унија и се празнува и таму, и заради тоа не можевме да учествуваме. Нашиот универзитет е отворен за соработка, значи и понатамо ќе соработуваме со Универзитетот Гоце Делчев, и ако што е првата сесија или прв пат што се сретнеме на ваков начин, знам дека има правниот факултет, има соработка и со правниот факултет во Тетово. Сега факултетот за новинарство и факултетот за новинарство од Гоце Делчев е уште еден добар чекор. Мислим дека треба да биде и пример, и овој пример да го продолжат и другите организации, било политички, било научни или образовни организации. Нашите студенти било добро тие да ги прашат, тие ќе се представуваат со историјата, што е, што за жалост ги крена на нозе, не само Македонија, току и другите земји од светот, ќе се представуваат со историјата како го преживеа новинарите тоа вечер, значи 27 април 2017. И има земено изјави од нив и мислим дека ќе биде добро чекано од колегите овде.